Добро, драго ми што денеска продолжуваме со теренските посети, така што најавив уште од првиот ден, уште од примопредавањето, кое што го направивме со досегашниот министер и заменик министер на терен, продолжуваме заедно со земјоделците, со компаниите, со сите представници на агросекторот, да ги лоцираме проблемите, да бараме решенија и да продолжиме да се грижиме за целокупниот сектор. Наместо во канцеларија, нашата работа ќе биде со граѓаните, со земјоделците, на терен, на целата територија, се со цел да продолжиме со креирање на мерки и политики кои што се од интерес на земјоделците. Денеска сме во посета на многу интересна компанија заедно со градоначалникот на Валандово, Перо Костадинов, со директорот на платежната агенција, преку која што се имплементираат програмите Никица Бачовски. Тоа е компанијата Вардарец, токму во овој регион, која што е домашна компанија и пример како од нула може да се искористат европските фондови и средства за мерки кои што значат дополнителна вредност на македонската економија, особено за тоа што станува збор за домашна компанија која што се занимава со производство на млеко и преработка на млечни производи пред се, што представува дополнителна и додадена вредност на целокупниот сектор, вработува луѓе и представува основа токму за развојот на економијата. Во периодот од 2017 до 2019 година дадовме силен акцент во тој период токму на искористувањето на европските фондови, затоа денеска имаме огромен број на успешни примери. Денеска сме лидери во искористеността на ИПАРТ програмите во целокупниот регион и нашето знаење го пренесуваме токму на останатите земји. Слабостите или неуспешноста на претходните програми и ниската искористеност беше причина да во периодот 2017-2019 се фокусираме да ги скратиме административните процедури, да го скратиме времето на чекање во најголем случај, во најголем број на случај од 18 на 6 месеци, а се со цел да се зголемат бројот на договори и да се зголеми искористеността на ИПАРТ фондовите. Затоа во периодот од 2017 до 2019 година имаме исплатено околу 20 милиони евра на над 1198 апликанти, односно корисници на ИПАРТ мерките, а во целиот овој период од 2017 до 2021 година се исплатени околу 35 милиони евра на 2098 корисници на ИПАРТ европски средства за сите мерки кои што се отворени за македонските земјоделци и за македонските компании. Денеска сведочи и оваа компанија Вардарец за успешноста на спроведувањето на оваа програма. Само во рамки на оваа мерка Вардарец има искористено околу 300.000 евра европски средства, односно поддршка од агенцијата, а вкупната инвестиција е многу поголема. Затоа од тука испраќаме порака дека продолжуваме да се грижиме за македонскиот агросектор, за искористувањето на европските фондови. Очекуваме во февруари месец Европската комисија да ја одобри новата ИПАРТ 3 програма, со што 2022 година агенцијата ќе продолжи да ги исплати останатите апликации, останатите огласи од ИПАРТ 2 програмата, а Република Северна Македонија ќе започне да ја користи ИПАРТ 3 програмата, односно ќе имаме првите огласи и ова ќе биде фокусот на политиките во следните 2,5 години, максимална искористеност на сите европски средства и нивно вградување во македонскиот агросектор, создавање поволни услови за развој на македонското земјоделство, што повеќе корисници кои што ќе ги користат овие мерки, што повеќе средства кои што ќе бидат искористени и да продолжиме со успешните политики и да продолжиме да бидеме лидери во искористеността и на ИПАРТ и на останатите европски фондови. Благодарам. Што ни присутни, секогаш е чест и задоволство да се дојде во посета на една ваква успешна инвестиција која што е поддржана од Европскиот фонд за земјоделство и рурален развој. Компанијата Вардарец, односно млекарата Вардарец, е корисник на мерката 3 од ИПАРТ програмата, односно мерката која што нуди поддршка за инвестиции во преработка и маркетинг на земјоделски производи. Како што веќе се напомена, повратот на средствата кој што обезбедува страна на агенцијата и на Европскиот фонд е 300.000 евра за објектот кој што го гледаме позади нас. Самата инвестиција опфаќа
изградба на самиот капацитет, односно на производната хала, набавка на опрема за преработката на млекото и за, за преработка на млечни производи и усовршување на стандардите, односно на, на, на ХАСАП стандардите. Млекарата Вардарец е само една од многуте корисници од ИПАРТ 2 програмата, кои што се успешно реализирани и исплати на страна на агенцијата. Проектот надминува над 1700, со исплатени над 21 милион евра само од, од ИПАРТ 2 програмата. Со ваквите инвестиции Вардарец, кој што е компанија кој што постои над 25 години, значително го има зголемено своето производство и својот асортиман и на домашните и на странските пазари. Оваа компанија представува еден идеален партнер за, особено за млекопроизводителите од овој регион. Млекарата има чинам некаде околу 200 кооперанти кои што својот млеко некој пласираат токму во оваа млекара. Така да и пар два програмата функционира досега перфектно. Се ноѓаме во една фаза во која што го носиме приматот на лидери на Западен Балкан, каде што останатите држави допираат до нас за да ги искористат нашите искуства и знаења. Работиме и натаму на носење на програмата ИПАРТ 3. Се надеваме дека во следниот период ќе се објават нови повици. Само да подсетам, ИПАРТ програмата е широка програма која што нуди поддршка и за капацитети за преработка на млеко, на вино, откупни центри, кланици и останати капацитети кои што нудат преработка, но и капацитети кои што го развиваат руралниот туризам. Следствено на тоа се развиваат и руралните средини, при што директно се влијае на еднаков развој и на урбаните, и на руралните средини. Да го искористиме вашето присуство, кога ќе започне исплатата на субвенции за овој заем? Па нашата тенденција, како и во изминалите години, е традиционално пред Свети Трифон, односно пред 14 февруари, субвенциите за лозарите да бидат исплатени. Агенцијата работи на обработка на, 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 на барањата, така да очекувам дека за едно 20-тина дена од сега субвенциите ќе бидат исплатени. Добар ден, мене ми е навистина многу драго што сум денес овде во Валандово, на индустријската зона во Јосифово, посетувајќи ја компанијата Млекара Вардарец, која што е многу битна за нашата локална заедница и за севкупниот развој генерално и на поширокиот агросектор во државата. За нас како локална самоуправа е многу значајно што на оваа индустријска зона се полна, значи парцелите со нови инвеститори, но исто така се покажува и спрегата и помошта и партнерскиот однос на државата, приватниот сектор и локалната заедница. Семејството Кавазови, Млекара Вардарец е многу битен економски субјект за Валандово. Посебно начинот на кој што компанијата се развива, односот кој што го има со кооперантите, но исто така и со своите клиенти и со локалната наша заедница, така да ова е еден пример кој што сите заедно треба да го следиме, а мене ми е многу драго што такви позитивни примери постојат кај нас и ќе правиме се за да постојат повеќе. Градоначалник, вие како општина направивте неколку средби со наши бизнисмени. Се сеќавам на повиците на господинот Кавазов за тоа што сакаше да постигне, еве го постигна. Ако беше пред 4 години тогаш, има ли други апликанти од нашата општина кои што сакаат да прават бизнис на ваков начин? Па се повеќе има и ние како локална самоуправа стоиме на располагање на секој можен начин, пред се и административно, да помагаме во тие процеси. Ке повторам уште еднаш, сите заедно сме креатори на нашиот локален економски развој, но сметам да оваа компанија е пример за тоа дека може рефлексиите да бидат многу подалеку од локалната заедница, дека се многу битни и за државата генерално, а гледаме дека и искористеността на европските средства драстично расте, што значи само од нас самите зависи како ќе го градиме. И уште едно прашање, велите дека индустријските зони ќе почнат веќе да се полнат во нашата општина, меѓутоа што правиме со инфраструктурата внатре? Па, вака, голем дел од индустријските зони, конкретно и ова,
знаете дека на почетокот воопшто немаше своја базична инфраструктура. Ние изминатиот период успеавме овде да работиме на полето на инфраструктурата, но мора да работиме уште повеќе и истите тие процеси течат. Зборувам и за патната инфраструктура и во поглед на другите инфраструктурни услови кои што треба индустријската зона и компаниите кои што се наоѓаат овде да им се олеснат условите, но исто така и да бидат направени конкурентни. Не треба да споменувам, мислам дека веќе ја запознавме јавноста дека во општина Валандово во постапка се и нови индустријски зони кои што многу брзо ќе бидат ставени на продажба, односно на компаниите ќе стојат на располагање. Повторно земјоделието ќе биде во преден план, значи веќе компаративната предност на нашата општина е развој преку земјоделие, така да работиме на тој план. Мислам дека тоа се гледа, тие се процеси кои што не се не можат да се решат преку ноќ, мора секојдневно да го подобруваме и инфраструктурниот и совкупниот стопански амбиент. Благодарам.